Председателот на Сдруженијето на рударски и геолошки инженери на Република Македонија, господинот магистар Горан Сарафимов, да ги додели благодарниците за спонзорите на советувањето. Замолувам да дојде представник од рудникот за олово и цинк САСА од Македонска Каменица, за да ја прими благодарницата за златен спонзор на ова советување. Замолувам да дојде представник од рудникот за бакар Бучим од Радовиш, за да ја прими благодарницата за златен спонзор на ова советување. Замолувам да дојде представник од Мермерен комбинат од Прилеп, за да ја прими благодарницата за златен спонзор на ова советување. Замолувам да дојде представник од Детонит Дојел од Радовиш, за да ја прими благодарницата за златен спонзор на ова советување. Замолувам да дојде представник од Metso Minerals од Скопје, за да ја прими благодарницата за златен спонзор на ова советување. Замолувам да дојде представник од рудникот за олово и цинк Булмак 2016 од Пробишти, за да ја прими благодарницата за златен спонзор на ова советување. Замолувам да дојде представник од Миса МГ од Скопје, за да ја прими благодарницата за сребрен спонзор на ова советување. Замолувам да дојде представник од Текнокс Груп Македонија од Скопје, за да ја прими благодарницата за бронзен спонзор на ова советување. Замолувам да дојде представник од Марковски компани од Битола, за да ја прими благодарницата за бронзен спонзор на ова советување. Замолувам да дојде представник од цементарница Усија од Скопје, за да ја прими благодарницата за бронзен спонзор на ова советување. Замолувам да дојде представник од Технокомерц АД од Скопје, за да ја прими благодарницата за бронзен спонзор на ова советување. Замолувам да дојде представник од Тейком Тим до од Битола, за да ја прими благодарницата за бронзен спонзор на ова советување. Ja, tak ani to by nebolo, že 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 by nebol
Замолувам да дојде представник од Машинокопот Кавадарци за да ја прими благодарницата за бронзен спонзор на ова советување. Замолувам да дојде представник од MCET Solutions од Скопје за да ја прими благодарницата за бронзен спонзор на ова советување. Замолувам да дојде представник од ГД Гранит АД од Скопје за да ја прими благодарницата за бронзен спонзор на ова советување. Замолувам да дојде представник од Ваталко од Скопје за да ја прими благодарницата за бронзен спонзор на ова советување. Замолувам да дојде представник од МакТек од Скопје за да ја прими благодарницата за бронзен спонзор на ова советување. Замолувам да дојде представник од Мобилман за да ја прими благодарницата за бронзен спонзор на ова советување.